Почитувани претставници на медиумите, на вчерашната седница парламентот донесе одлука за неговото распуштање, со што се создадоа услови за отпочнување на нов парламентарен изборен процес. Алијансата за позитивна Македонија на вчерашната пресконференција ја поздрави таа одлука и во очекување на денешната одлука за распишување на парламентарните избори го најави своето учество на парламентарните избори. Воедно, Алијансата за позитивна Македонија ги повика своите членови и симпатизери да излезат на претседателските избори и да го дадат својот глас по сопствено убедување. Почитувани, Алијансата за позитивна Македонија, како политичка партија, ќе влезе и ќе партиципира во изборниот процес со силна верба во демократските капацитети на граѓаните, институциите и политичките субјекти во Република Македонија. Алијансата за позитивна Македонија апелира на фер и витешка предизборна кампања, почитување на изборната регулатива и демократските вредности и стандарди. Алијансата за позитивна Македонија упатува барање до Државната изборна комисија да ѝ овозможи на Алијансата за позитивна Македонија и на сите останати политички партии кои немаат претседателски кандидат да продолжат со кампањата и во текот на законски предвидениот изборен молк пред првиот круг претседателски избори, со што би се загарантирало законското право на непрекината кампања во траење од 20 дена. Алијансата за позитивна Македонија смета дека овој изборен преседан, ова преклопување на кампањите и евентуалниот прекин на кампањата ги става во неповолна и нерамноправна положба оние политички субјекти кои учествуваат само на парламентарните избори. Алијансата за позитивна Македонија се надева дека со ова барање до Државната изборна комисија ќе даде придонес во градењето на демократските вредности и во обезбедувањето фер услови за спроведување на парламентарните избори. Ви благодарам.